После овогодинешното успешно издание на Шекспир фестивалот, гостувањето на фестивалот Охридско лето со две изведби и една премиера, уметничкиот директор на Битолскиот театар Благој Мицевски отпатува за Пекинг, каде содржа премиерата на балетот Сон, односно Рем, а Dream Sequence, во која Мицевски беше одговорен за костюмографијата. Овој балет во кој режисер и кореограф Ери Симари Симкин се прикаже во Чао Јанг центарот на големата сцена на театарот 9, како дел од завршната церемонија на Интернационалниот фестивал за современ танц. Представата ја истражува Рем, фазата на сонот, односно фазата во која сонуваме и нејзината физичка страна, како дел од подсвеста и нејзиното отелотворување, патување низ еден интимен, имагинативен свет кој не знаеме зошто и како се движи. Уште еден интересен податок е музиката, која за овој балет ја подготви Љубојна, кој после спектакуларниот концерт за одбележување на 15 годишното постоење на музичка сцена, исто така отпатува за Пекинг. Представата е во продукција на танцовата компанија 9, која е сместена во театарот TNT, а која има 9 сцени и во кој годишно се изведуваат над 500 представи, изложби и филмови и функционира како најголем културен центар во Кина. Дел од неговата програма е танцовата компанија 9, основана 1996 година, а која го негува современиот танц и која продуцира извонредни танцови перформанси со гости кореографи, истакна Рисимари Симкин. Соработката помеѓу Рисимкин и компанијата произлезе од гостувањето на Скопје танцовиот театар на најголемиот фестивал во Пекинг, Средба во Пекинг, во мај 2015 година, на чии изведби присуствуваа уметничкиот директор, како и танчерите на компанијата. Кинезите ги видоа продукциите кои ги изведе Скопје танцовиот театар, SMS, Сите мои слики, во кореографија на Рисимкин и Импулс, во кореографија на млади македонски кореографи, пошто следуваше поканата од генералниот и уметничкиот директор на компанијата, Рисимкин да работи представа за нив. Минатото лето таа беше дел од летната школа на меѓународни професори за 60 студенти од Кина и од други земји, а минатата година во Македонија донесе две вредни гостувања на Драгон Кунг Фу компанијата и на Националната опера и балет. Фестивалот за современ танц е предводен од уметничкиот директор Джао Си и во моментов важи за еден од најактуелните фестивали за современ танц во Кина, кој ги следи светските тенденции во современиот танц и кој на кинеската публика и пласира компанији со исклучително висок квалитет во уметничките достигнувања. Во годинешната програма учествуваа повеќе компанији, а во текот на денот на фестивалот се прикажуваа и по три представи. Во програмата на фестивалот настапија компаниите од Канада, Литванија, Унгарија, Словачка, Шведска. Како посебен настан беше предавањето на Едуар Лок од познатата La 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 Human Steps компанија од Њујорк. Премиерата на Рисимкин предизвика големо внимание помеѓу уметничката елита на Пекинг, па така на премиерата присуствуваа уметничките директори на Националниот балет на Кина, Националниот театар од Пекинг, Националната опера и драма Денс театар, директорката на најголемата агенција за култура на Кина, како и повеќе големи продукциски куќи. Рисимкин, која е уметнички директор на Скопје танцовиот театар и на фестивалот Танцфест Скопје, е првиот македонски автор кој што работи во Пекинг. Таа како успешен менаџер е дел од средбите кои американската мрежа на менаџери ги организира во Њујорк. Исто така, таа е единствениот кореограф од Македонија кој што работеше представа за реномираните Ротердам танцовата академија за Словенечкото народно гледалиште во Љубљана, а работеше како уметнички директор и кореограф во Националниот театар во Анталија.